Сон на секој човек е во одредена фаза од животот да се оствари како родител. И на вистина, не постои ништо поубаво од тоа. Но што кога природата ни ги отежнува желбите? Добрата вест е дека секогаш постои решение, а едно од нив е инвитро процедурата. Поразговаравме на оваа тема со нашите стручни соработници од Newborn Clinic. За почеток оттаму ни одговараат. Прво инвитро. Како се изведува? Одговорот го слушаме во продолжение. Ви благодарам за поканата. Нашата клиника е прв специализиран инвитро центар. Сите парови кои што имаат проблем со запременувањето се добредојдени да го најдат своето решение овде. Самата постапка започнува пред се со тоа што паровите започнуваат со анализи за да се најде причината каде и зошто не може да се постигне бременост. Инвитро постапката, кога ќе се установи, значи дека парот има проблем и дека треба да се направи инвитро постапка, значи започнува со спремање, односно стимулација од страна на гинекологот. Од кога ќе се направи стимулацијата, се закажува денот на пункција, кога ние како ембриолози, значи веќе настапуваме нели на сцена и се запознаваме со парот, се запознаваме со пациентите. По пункцијата, значи на фоликули се бараат јајните клетки на пациентката, се одредува бројот на јајни клетки, подоцна се прави обработка на самите јајни клетки, се одредува нивната зрелост и се преминува кон оплодувањето. Во меѓувреме, нејзиниот партнер остава материјал, материјалот исто така се обработува, се извојуваат само подвижните сперматозоиди со цел да се направи оплодувањето. Во нашата клиника работиме само ИКСИ метода, односно со еден сперматозоид се вбризгува во една јајце клетка. Тоа е оно првично што пациентите треба да го знаат и треба да бидат запознаени, нели кога ќе почнат со првиот инвитро процес, зборувам од страна на ембриолозите. Следните денови ги следиме ембрионите и нивниот развој. Првиот ден се следи, значи дали е настанато оплодувањето на едната клетка. Во наредните денови се следи развојот и квалитетот на ембриончињата. Во согласност со гинекологот и секако во согласност со пациентите, се закажува денот за трансфер. Трансферот може да се направи на третиот или пак на петиот ден. И доколку има пациент парот, односно поголем број на ембриони, може да се направи и на замрзнување на ембрионите. И секако, уште на самиот почеток на процедурата, очекувањата се огромни. А резултатот веќе сите го знаеме. Но, што е она што од професионален аспект треба да се очекува од оваа постапка? Одговорот го слушаме во продолжение. Сите пациенти кога доаѓаат за прв пат во нашата клиника, може би се малку исплашени или збунети, не знаат што да очекуваат, не би знаели што да ги, како да се припремат, што ги очекува. Најголем број од нив се повеќето исплашени, меѓутоа кога ќе започне со самата постапка, нашиот тим од сестри, ембриолози и доктори ми објаснува постапката детално, секој чекор се индивидуално за секој пациент, што, како и кога треба да се направи, значи добиваат директни инструкции. Запознаени се со се, со тоа што би можело да ги очекува, односно кога ќе почнат со стимулацијата, гинекологот ќе им објасни колку јајни клетки би можело да добијат. Ние потосно како ембриолози објаснуваме дали тие јајни клетки се зрели, колку од нив се оплодиле, како бил квалитетот на јајните клетки. Со сите најмали детали пациентите се запознаени, за да се одржи нели довербата меѓу нас како тим и пациентите. За трансферот е една постапка која што е слична како преглед, така да пациентите не се изложени нели на анестезија или нешто слично, нема некои нус појави ризици кои што би можеле да ги имаат пациентите. Во однос на нивното здравје, значи е безбедно. Така да, се им е објаснето со директни насоки и нема потреба за страф или паника од нивна страна. Сепак, значи, оваа постапка е третман кој што се ја правиме за да се добија потомство, односно за да добијат бебенце. Секогаш се надеваме на позитивен исход на настаните, но што доколку првото инвитро е неуспешно? Одговорите ги имаат нашите стручни соработници од Newborn Clinic во продолжение. Првото инвитро кај пациентите секогаш е најстресно, барем тоа од ние што го гледаме, им е најстресно, меѓутоа, кај голем број од нив е успешно со технологијата, значи денес и со нашето искуство и од други пациенти, значи дури и првите инвитра се во голем број успешни.
За жал, кај некои парови се случува да не е успешно, доколку е тоа така, се препорачува нели да се направи втор обид. Доколку парот има замрзнато ембриони, вториот обид може да се направи само со трансфер и со одмрзнување на веќе замрзнатите ембриони или повторно да се започне со нова стимулација. Во тој случај, нашиот тим од гинеколози и ембриолози ќе увидат каде може да се направи некоја промена, за да не се повторува нели се како што било првиот пат. За да се направи некоја промена, за да се доведе до парот до успех.